Факт е дека билатералните прашања не треба да влијаат врз евроинтеграциите. Вие имате право да го изберете името на вашата држава, но треба да ја погледнете и политичката реалност, изјави Георг ван Хамсбург, амбасадор за европски прашања во владата на Република Унгарија, кој денеска во Скопје одржа предавање на тема „Приоритети на Европската Унија за време на унгарското претседавање и унгарските искуства во процесот на пристапување кон Европската Унија“. Според Хамсберг, потребно е да се изнајде решение за ово прашање. Билатералните проблеми не би требало да бидат критериум во програмите за прием и навистина многу важно да се повторува ова во секоја возможна прилика, но се разбира, постои од една страна ова, а од друга страна постои политичка важност на ова прашање кое што секогаш се поставува на европската арена и многу е важно прашање во сите дебати кои се одвиваат во европските институции. Значи, тоа, значи, повторно не би требало да има влијание во процесот на пристап на Македонија во Европската Унија. Хамсберг исто така истакна дека е многу важно Република Македонија да ги спроведе реформите и во европските институции да докаже дека постигнала прогрес на патот кон Унијата. На зачленување, значи, потребно се да лобирате, да одите напред и да видите кои решенија може да се изнајдат, за да извадите од ова тешко прашање, од ова тешка работа. Но факт е дека билатералните односи немаат влијание на европските институции. Имате право да го одберете името на вашата држава, но од друга страна треба да ја погледнете и политичката реалност и тоа е навистина дел од ова прашање и да се изнајде одговор на ова прашање. Но многу е поважно и ќе бидете многу поуспешни ако вашите мислења и ставови ги прикажувате на еден позитивен начин, да покажете дека сте успеале во преговорите со Европската Унија. Осврнувајќи се на приоритетите на унгарското претседавање, тој подвлече дека меѓу нив е и поддршката за процесот на проширување на Унијата. Според него, со приемот на Хрватска и на другите земји од Западен Балкан, ќе се овозможи стабилизација на овој дел од Европа.